Многу е важно сега тука динамични цени да се направат. Тоа што викам променливоста во зима, адаптирај го менуто на домашни луѓе. А свака се направи нормално и тоа е имиџот малце ќе го смениш, ама мора некој промени заради тоа што на имиџот секогаш е важен, меѓутоа најважен. Меѓутоа накрај треба да профит да имаш од нештото. Лион прави добри промени, меѓутоа грото сите се, значи, едноставно еден на друг идентични. Апсолутно се идентични, немаат креативност во менито. Значи, она што ви реков, постојано да се анализира, нови понуди, опипај го пазарот, види цените дали може да додат погоре, подолу, мора да се направи, затоа што првично ние охријани немаме, да речам, навика да одиме на вечера, да кажете ми, младите одат на пица, кој, да речем, кога се оди на вечера во ресторан. Ние имаме ручек во 4 часот, така, и тоа е веќе време кога после тоа пијат кафе, и кај нас мислам дека во Охрид во зима не знам дали би функционирал fine dining ресторан или мислам дека дали имаме публика, да кажеме, немаме потрошувачи клиентела кои што би ги користеле тие производи. Тоа е еден момент, значи првично како луѓе сме такви. За разлика да речеме од битолчани, еве сега бе во Кавадарци. Тие знаете како фамилиарно го излегуваат, трошат и во струга е дури поинаква малце размислувањето, значи влезите во Версус, влезите во Аквариус, постојано луѓето фамилиарно излегуваат. Кај нас ние таква немаме навика првично. Значи сега понудата треба да се адаптира, што значи тоа? Да се направи понуда со пониски цени, меѓутоа да се внимава да не се намали квалитетот, затоа што на крај крајшта се плаќа, значи мора цена квалитет да биде соодветна од една страна, а од друга страна да се направат што поуникатни понуди за да немате конкуренција, затоа што ако имате конкуренција секогаш цените мора да се спуштаат, а нема да имате приход, значи нема да бидете рентабилни.